Ние бевме во Скопје и се вративме во Кочани за ДНК за концерт. Кога почна пожарот, бевме во дискотеката на првата маса пред вратата. Панчо почна да вика има пожар, излеговете сите надвор. Ние излеговме надвор и кога ја преминавме улицата, почнавме да гледаме, дури тогаш станавме свесни што всушност се случува, дека тоа е нешто сериозно. Претходно мислевме дека е некој ефект или дека е нешто премало за да го свањаме пресериозно. Кога излеговме, почна да излегува црнчат од дискотеката, пискотници на луѓе се слуша и тука затековме на страшна гледка. Тоа беа повредени и изгорени лица кои излегуваа и бараа помош од нас. Во тој момент направивме се што можеме, ги носевме лицата во болница. Јас останав во болницата цела вечер со повредените за да можеме да укажеме прва помош, да извадиме накид, да тргнеме облека за да не се залепи тоа за нивното тело. И ги ладевме со вода, додека моите пријатели се враќаа назад. Се чувствува кај секој таа тага и таа болка што таа трагедија ќе остави многу голема трага кај сите нас, особено кај тие што сме биле дел таму, што сме виделе. Тука има протест и веќе со протестот сите се навраќаме наназад, знаеме како било, што било и дека всушност се од сега натаму е сменето, дека ништо нема да биде исто како што е било порано. Во првите неколку денови, па и недели од трагедијата, поизразено го чувствувавме тоа од сите, дека има револт кај сите млади, има гнев кај сите млади, заради тоа што сите ја бараа грешката, каде погрешивме сите ние. Сега толку тоа не е изразено, сепак се чувствува кај секој млад човек, според мене, поради тоа што во денешно време, каде и да гледаме, со кој да разговараме, сите веќе зборуваат за промени, не само во Кочани, и понастрана. Сите се чувствувавме безпомошно таа недела и тоа беше на некој начин за мене како волонтер светла точка во целиот тој црн период. Дојдов во Сапорт Кочани, веќе има распределено задачи, почнавме со работа и со креирањето на платформата се собра доста голема сума на донации кои што одеа директно на трансакцијска сметка на самите повредени лица. Во моментот кога ние ја креиравме таа платформа, единствениот сигурен начин на нас ни беше тоа што сме заедно. Тоа што сме заедно не држеше на некој начин во таа трагедија да бидеме посилни и да излеземе подобри и секако да направиме промени за тие што можевме. И затоа одлучивме да креираме еден младински центар во соработка со А1, со што тој младински центар ќе биде наменет за сите млади во Кочани. Секој што се чувствува да сака да се дружи, има некаква потреба од помош, тоа да е психолошка помош или финансиска помош, во секој случај е добро дојден во тој младински центар за да може да му се пружи тоа што му е потребно. Доста тешко на некој начин, поради тоа што не се деси трагедијата у Кочани и сите сме малку без енергија и желба. На никој не му беше до славење на матура, никој не го спомнуваше тоа. Секој сакаше да го поминува времето со неговите најблиски, у добро здравје и да биде со нив. Додека пак матурата и слично не им беа во преден план, не зборуваа за тоа и конкретно нема желба за да зборуваат за матура или да слават матура едноставно. И јас сум матурантка, нема да прославиме матура, тоест не прославивме. Поради тоа што одлучивме дека, сепак, тоа е една голема трагедија која не погоди сите нас. Имавме наши блиски, имавме наша соученичка што почина и сметавме дека, од една страна не е хумано да го направиме тоа, од друга страна и ние самите не можеме да се соочиме со тоа дека ние ќе отидеме да славиме, да се веселиме, а нашата соученичка нема да биде меѓу нас. Или ќе отидеме ние да бидеме среќни и да танцуваме, да се веселиме, додека некој дома плаче. Не е ништо исто. Порано знаевме да отидеме во кафич, да се слушаме музика, да се смееме, да си кажуваме шали. Меѓутоа веќе не е така. Одеме во кафич, зборуваме за нашите проблеми, зборуваме како не сме задоволни од ништо, дека треба да се случува некоја промена.
дека ние младите сме што треба да направиме таа промена и дека треба да земеме нешто во наши раце за да го направиме.